И Христијан Мицковски рече дека нема ништо против внесување на Бугарите во устав, само секунда. Откажување за на крај да се пишмани, затоа што знаеше дека поените за почетокот на преговори со Европската Унија ќе ги добиеше СДСМ. И ти не си имал ништо против до пред 3 години да внесат Бугарите устав. Не, Петар. Не, точно, сум имал против многу. Петар. И никогаш не сум бил. Ако најдам изјава дека си немал? Најди ја изјавата. Петар. Еве ви шанса. Конечно да се попишеме различно. Македонци и Бугари. И еве ви шанса во иднина во македонскиот устав да стоиме различно. Значи ти си ја прифатил онаа теза дека внесувањето на Бугари во уставот ќе не значи дистинкција. Дистинкција на македонците и Бугарите. Не сум ја прифатил за време на пописот. Пред 2 минути за време на тука во студио кажа дека никогаш не си кажал да влезат Бугари во устав. За време на пописот. Немој да лажеш. Не, не лажам. Лажеш. За време на пописот.